Нашиот прв гостин, доктор Евтим Димитровски од Институтот за трансфузиона медицина. Имаме ли доволно крвни единици, ќе прашаме и дали сме хумани како народ и кој се може да дарува крв. Добро утро, докторе. Добро утро. Да, најпрво сакам да поздравам, ви благодарам што ме поканивте во вашата емисија. Значи, мора да кажам дека ние, македонците, како популација, сме доста хуман народ и тоа се забележува во исполнетоста на годишниот план за крводарителски акции кој што ги имаме на годишно ниво. Постојано каде и да се свртиме, забележуваме некоја парола наназад години, дарувањето крв спасува живот. И вистина ли се одзиваат граѓаните на тие пароли? Имаме и други кои што се исто така мотив во одреден временски период, кога одбележуваме значени датуми, но да. Сепак без разлика секој ден може да се дарува крв кај вас. Да, и за тоа ќе ви кажам за кратко. Значи, да, знаете како луѓето треба да стигне да имаат мака, да имаат потреба од крв и секако, значи, тоа е еден од мотивот за голем број од дарителите да пристапат и да станат крводарители. Меѓутоа, има луѓе кои што ја сватиле стварно тежината на крводарувањето и тежината на на тој крвен, да речем, продукт кој што треба да го добие еден болен и без оглед на тоа дали се соочил со некаква потреба, се информирал од својата блиска околина и сега го пристапил да дарува крв. Значи, мора да не пофалам нас како популација дека сме доста, значи, хумана, доста сме хумани. Кој се може да дарува крв и дали постои старосна граница од популацијата која што би се појавила како онако така, човек, значи, законски, сака, значи, да, законски, ако одиме да ја видиме таа страна, значи може секој од 18 до 65 годишна возраст. Меѓутоа имаме еден мал исклучок кој што законот ни го дозволува тоа, дарители кои што имаат 17,5 години, значи тоа се најчесто средношколци, со писмена согласност од дома може да даруваат крв. Секако, значи, тоа е старосната граница, меѓутоа генерално мора да е секој еден крводарител здрав, да се чувствува здраво и да биде, нели, во таква здравствена се прават испитувања, нели, на да, значи секој кој пристапи за крводарување, значи се прават основните, речем, лекарски прегледи од аспект на проверка на хемоглобин, проверка на тензија и секако, нели, една анамнеза од за негово здравје во изминатиот период. И колку пати годишно може да се дарува крв? Да, значи зависно, тука има една мала дискриминација, мажите може да доколку е се во ред, нели, да даруваат 4 пати годишно за разлика од жените кои што само 3. Зошто? Затоа што женскиот организам му е потребно повеќе време да, нели, ги врати тие свои крвни компоненти на не е дискриминација, не е ништо лично, така да. Биолошка е дискриминација, така, не, баш, не е шовиничка. Не е шовиничка, да. Да прашам, чисто здравствени причини. Да не биде два на еден разговорот, да се пожегуваме, но која популација ви е најпотребна, докторе? На која популација алудирате, да кажеме, со повик да бидат што повеќе, значи, дарители? Како што предходно веќе напоменав, со самата старост на градија, нели, кога се приближуваме до 65 години, значи ние нашата цела идеја да ние, да речам, регрутираме крводарители кои што се од помлада возраст. Значи, ние како потенцијални крводарители моментално сме фокусирани на ученици и студенти кои што ни треба да обнова таа по возрастна група на крводарители кои што постојано даруваат крв. Така да акцентот ни е тука, нели? Да, добро, да, каква е состојбата со крвни единици на институтот? Имате и да, да, имам и да кажам доколку имате некои бројки, може и да ги покажам. Да, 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 може. Значи вака, ние секојдневно, значи, правиме анализа на тоа колку имаме на залиха крвни единици, кои се крвни единици кои што ни требаат, кои крвни групи се тие кои што се најпотребни во моментот. Значи, можам да кажам дека ево летото полека проаѓа, меѓутоа успешно, да речам, го поминавме и ова лето, кое што нели е најпроблематично да спек на тоа што голем број на луѓето се на одмор и слично. Кај нас моментално во Скопје располагаме со околу 630 крвни единици, значи на денешен дату зборам. Меѓутоа на ниво на цела Македонија имаме околу 1400 единици на крв достапни за, нели, за дистрибуција на пациенти каде што тоа е потребно. Ево тука ќе се надобра, значи ние нашиот процес на работа таков што нашата служба, значи Институт за трансфузионна медицина, работи на принцип, ние сме на интегрирана служба која што е сочинета од 3 регионални центри, значи регионален центар во Тетово, Штип и Битола, што значи дека секоја, да речам, залиха на крв која е во Битола и наша, исто и нашата е нивна.
Када ние секојдневно соработуваме и доколку е потребно нешто да се транспортира, тоа се прави значи правовремено и без можност да некој не добие тоа таа крвна компонента која што му е потребна. Вие сте раководител? Да. Да, и искрено ќе ве прашам директно, има ли доволно? Да. Да, да, да. Значи, сеја ова период на работата и обслужување на целата територија на држава, каде што одредени крвни групи имаме помал број. Меѓутоа, тоа не е ништо ново. Кој е потребата во моментот на крвни групи? Значи, како да ви кажам, има периоди каде што се побарувањата за нула позитив повеќе, има периоди каде што за Б позитив. Значи, нема стандардна, да речам, нема стандард што повеќе се бари, што повеќе се троши. Летово се покажа дека највеќе се троши нула позитив. Од друга страна, значи, мора да ви кажам дека нашата популација најзастапена е нула позитив и А позитив. Да не збориме за негативните кои што се нели ретки, а е со акцент нели на АБ негатив кој што е најредка крвна група. Така да. Добро. Тромбоцитно дарување? Да, да сакам што да е тромбоцитното дарување, што представува и колку овој тип на дарување е потребно? Така, кај нас луѓето се малку информирани за тој дел на тромбоцитно дарување. И многу пати доаѓа до забуна кога може да видиме апели и слично по телевизија и медиуми и слично дека има недостаток на крв. Меѓутоа, ради неинформираност на самите пациенти, т.е. на поблиските од пациентите, нели, и се ставаат и апели. Значи, тромбоцитите се даруваат, ајде вак, значи, секој ден дарител кога дарува полна крв, значи една кеса крв, од неа се издвојуваат крвни компоненти. Значи, еритроцитни концентрат, плазма и тромбоцити. Меѓутоа, постои постапка која што се вика аферезно дарување или тромбофереза, каде што еден крводарител може да дарува и тромбоцит. Таа е постапка која што отприлика негде околу час и половина се, на се да речем, трае. Меѓутоа, не секој може да дарува тромбоцит. Тоа аспект што се прават дополнителни испитувања за број на тромбоцити на самиот посамезен крводарител, се прават трансмисивни маркери пред самото дарување, а секако, значи, тука има и голем дел улога како е самата вена, значи, дали е доволно цврста, исполнета и дали има добар волумен и дали таа може да издржи тој процес од околу сат и нешто. Така да, накратко, да, не може секој, полесно на водници може да се дарува полна крв, за разлика од тромбоцити, значи, со тоа што секој ден кој што би сакал да пристапи, мора да отиде до нашиот одел за аферезно, за тромбоцитно дарување и да се по-детално прегледа. Добро, има потреба, наспроти тоа дека слушнавме дека имате потреба од еритроцити. Така, значи, да граѓаните малку го разберат тој момент. Значи, тромбоцити, најголеми потрошувачи за жал на тромбоцити се клиниката за онкологија и хематологија. Во бројките како сме со оглед на тоа дека постојано слушаме бројки дека е зголемен бројот на пациенти кои што се онколошки пациенти? Да, за жал, да, за жал и за тоа ние сега се трудиме да се повеќе регрутираме луѓе кои што се во добра здравствена состојба, кои што ги исполнуваат овие веќе претходно напоменати услови кои што треба да за да се даруваат тромбоцити. Меѓутоа, како што претходно ви напоменав, значи за жал ќе кажам, за разлика од ево за 7-8 месеци според 2023-2024 потрошувачката на крвни компоненти, тоест крвни продукти е зголемена. Што значи тоа? Например, ако ние во 2023 сме издале значи 31.228 крвни еритроцитни концентрати, во 2024 тоа е зголемено за околу 3.000. Значи, тоа е една бројка која што значи 3.000 крводарување повеќе. Што ние правиме како институт и јас како раководител на одел за крводарување? Значи, ние секојдневно следиме цела ситуација, сите состојби на залехи со крв и секако во соработка со Црвениот крст на Македонија, значи организираме дополнителни акции доколку тоа е потребно и од предвидените значи единици на крводарување кои што беа за ова година до овој период имаме значи зголемено прибрано повеќе крв од околу 1000 единици. Значи, добро, ние ги споменавме еритроцитите, да. Зошто е зголемена толку потребата? Па, видете, значи, не знам дали некој би можел да излезе да каже зашто е тоа така. Меѓутоа, една моја логика дека... Еве, чисто од вашето искуство, па, секојдневно. Да. На клиниките, од комуникацијата. Морбидитетот кај луѓето се зголемува, веројатно летен период со враќајки и слично, неочекувани моменти кои што, ето, како да кажам,
живееме во една динамична, брза средина, каде што сето тоа доведува до зголема потреба на, на крвни продукти. Кој не може да дарува крв? Тоа е една листа, тоа е една голема листа кој не може да дарува крв. Значи, не би сакал некој да се почувствува како дискриминиран, како што почнавме на сам почеток. Значи не може да дарува луѓе кои што не знам се инсулинозависни, луѓе кои што се со малигни заболувања. Значи тоа ви кажам, тоа е една цела, да речам, палета на луѓе кои што треба да сме предпазливи за Но кога се зема треба крв, да остатокот да бидат одговорни, предпазливи да одговорат на потребата. Да, затоа значи следи тој прашалник кој што секој го пополнува сам за себе и треба да е искрен пред се, нели? Затоа што дарувањето е еден хуман чин кој што на треба да се помогне, не само да се, нели, оствари тоа од било каква причина. Колку ни е актуелно или моментално здрава популацијата, може ли да се спореди процентуално со тоа колку луѓе можеле да даруваат крв пред 2-3-4 децени и колку луѓе може сега во процент? Не би знаел тоа да ви го кажам искрено. Со оглед на пристапноста на многу пороци актуелно, на многу не би знаел, стварно. Не водите таква статистика? Не, таква статистика. За жал, може би треба и да водиме таква статистика, затоа што алудираме на помладата популација. Пред се тоа ќе биде апел за малку поздрав начин на живот. Но, не се, ајде, еве, нека биде повод за уште една нова анализа од сите тие кои што ги правите секојдневно. Знаете, секој треба да е горд ако може да дарува крв, затоа што крводарувањето е привилегија на здравите луѓе, така да секој кој што е здрав треба да пристапи. Пожелно е затоа што, како што викам јас, не треба да стигне до момент каде што на никој од нас ке ни треба крв, за да ние се сетиме дека треба да сме хумани. Споменавме, само сакам на куса да го завршиме разговорот, споменавме најбара на лето во нулта позитив, а Б негатив најредката. Кој на кој може да дарува? Така, значи тоа некој пат претходно се гледало која на која може да даваме. Меѓутоа, значи ние веќе долго време работиме на принципот да се даде иста крвна група на иста крвна група, значи да не се земат такви други, да речам, можни варианти. Добро. Меѓутоа, доколку да кажам едно сценарио кое што може да се случи, али не се случува, ретко се тоа случува. Нула негатив е универзален, да речам, давател на сите други крвни групи, меѓутоа се практикува, ви кажувам, 99,9% да се дава иста крвна група на иста. Ви благодариме. Благодариме за гостувањето. Се надеваме дека наменски беше ова утринско гостување. Се надеваме дека стигна пошироко апелот. Ви благодарам и јас. Дева се повеќе дарители. Вашиот апел беше убав. Добра замисла да се информираат граѓаните за тоа како е начин на дарување крв, кои се потребните информации. А јас како лекар кој што работи веќе 11 години на трансфузија, сакам да ги повикам сите да бидат несебични и да пристапат кон крводарување доколку нели тоа им го возможи нивниот здравствен состојба. Благодариме за гостувањето.